Министерот за здравство Никола Тодоров во рамките на посетата на Општа болница во Кочани ги посети интерното одделение и се запозна со примената на методата за ехокардиографија воведена во месец јануари оваа година. Целта на посетата денеска е одека промоција на една нова метода, која што е воведена во Општата болница во Кочани, која е дел од 100 методи кои што ги најавивме пред известно време со нашата програма. Тоа е методата за ехокардиографија. Ова метода е воведена некаде во месец јануар оваа година и досега се направени околу 250, 280, ме коригира директорот, 280 прегледи. Веќе е ставена во мој термин, може да закажуваат интернисти кои што ги упатуваат оние пациенти кои што имаат потреба од ваков тип на диагностика со цел на времено откривање на кардиоваскуларни заболувања и потоа продолжување со третманот во зависност од диагнозата. Некои пациенти се и трансферирани во клиничката болница Штип за интервентна кардиологија и се стентирани. Некои дури се упатени и на кардиохирушка интервенција, што значи дека овој сегмент или оваа нова метода која што е воведена има своја добра, позитивна примена за пациентите од Кочани, но и од целиот овој регион. Исто така, сакам да напоменам дека со донесувањето на новиот закон за трансформација на работниот однос на волонтерите, ќе се изврши трансформација на 25 волонтери од волонтерски договор или договор за дело во траен работен однос. Инаку радува фактот што Општа болница со сопствени средства и средства од Министерството за здравство обезбеди потребни медицински апарати и ново возило и дека бројот на пациентите кои побарале помош и лекување во Општа болница Кочани се зголемил за 11.000 во однос на претходната година. Недостигот од 5 лекари специјалисти наскоро ќе биде надминат со нови вработувања, истакна Тодоров. Во идната медицинска помош мислам дека вработуваме еден лекар и 3 сестри во моментот и тие би требало да се завршат во наредниот период, што не значи дека не треба да продолжиме и понатаму. Инаку досега во здравството имаме реализирано над 2000 вработувања. Директорот на Општа болница Кочани, доктор Дејан Апостоловски, задоволен од посетата на министерот Тодоров, ни изјави. Се набави поголема медицинска опрема во 2014 година во износ од околу 3 милиони денари за повеќе оделенија. Меѓутоа, овој апарат е таргет апарат за нашата болница, бидејќи е неопходен за пациентите кои што имаат кардиоваскуларни заболувања. Знаеме дека кардиоваскуларните заболувања се на врвот на заболувања кои што предизвикуваат смртност. Така да моментално апаратот е максимално искористен, има голем интерес, голем потенцијал за работа и ќе продолжиме со тоа темпо. Во иднина планирам уште еден лекар интернист да пратиме на доедукација на клиника за кардиологија. Тие се едукации кои што траат околу 6 месеци. Така би имале тогаш тројца доктори кои што ќе работат на истиот апарат и повеќе термини и поголема, помала листа на чекање. Така да ние продолжуваме со она што сме го зацртале како генерални планови на болницата и како стратешки планови да во иднина ги зголемуваме нашите капацитети од смисла на подобра опременост, подобри услови за работа, се со цел пациентите да имаат поголемо задоволство. Недостигот од мамограф, истакна Апостоловски, ќе биде набавен деновиве, бидејќи Општа болница Кочани е влезена меѓу 6 болници во Македонија за набавка на ваков апарат.